Крсто Муковски, Сашо Василевски, Јохан Тарчуловски, Љупчо Димовски, Жаклина Пешевска и Љубен Арнаудов се шесмината пратеници за кои судот од собранието бара да им се одземе имунитетот поради тоа што судот треба да донесе одлука за барањето на јавното обвинителство за притвор на пратениците. Барањето на судот е адресирано до председателот на законодавниот дом Талат Џафери и токму тој ќе се чека утре да се врати од службен пат за да почне процедурата. Во барањата до кои дојде телевизија 24 стои. Имајќи ја во предвид одредбата од член 64 став 2 од Уставот на Република Македонија, за да може судот да пристапи кон одлучувањето по предлогот на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, ви поднесуваме барање за одобрување на притвор на пратениците Крсто Муковски, Љубен Арнаудов и Јохан Тарчуловски. Идентично е барањето од судот и за пратениците Сашо Василевски, Жаклина Пешевска и Љупчо Димовски. На едното барање како судија на претходна постапка е подпишана судијката Весна Димишкова, а на второто судијата Нена Савески. Според информациите од службите во собранието, комисијата за мандатно-имунитетни деловнички прашања на готовс имаат обезбедено кворум и утре ќе заседаваат. Дека собранието ќе постапи по барањето на судот кога ќе стигне, денеска од Шведска порачи првиот парламентарец. Џафери посочи на прекршување на процедурата при приведувањето на пратениците. Во контекст на процедурите кои што се пропишани со устав и со деловникот за работа за на собранието, сметам дека има дилеми по однос на почитувањето или непочитувањето до крај на соодветната процедура, апропо одредбите од член 64 од Уставот, каде што е стриктно прецизирано, кажано дека пратеник не може да се лиши од слобода без одобрение на собранието. И ова одредба после ја прецизира, односно ја процесуира деловникот во деловите од членот 53 до 59 во сите аспекти на спроведувањето на таа одлука на обвинителството. И во тој контекст сметам дека не до крај се испочитувани процедурите во смисла на оно што е обврска взаемна на институциите. Според собраниските правила, комисијата носи заклучок со мнозинство гласови, но конечниот збор за симнување на имунитетот го има собранието, кое треба во рокот 3 дена да го усвои или пак да го одбие извештајот на комисијата, а за тоа треба да гласаат 61 пратеник. Во македонската историја собранието симнувало имунитет досега во неколку случаи. На Љубе Бошковски за случајот Раштански лозја, на Владо Бучковски за случајот Тенковски делови, на Хисен Џемаили и Хайрула Мисини кои беа обвинети во делот Хашките случаи.